Ѓорѓе Иванов мора да ја повлече оваа одлука и веднаш да го додели мандатот за формирање на новата влада, бидејќи Уставот го обврзува на тоа. Не смее да ја негира мнозинската волја на граѓаните, која што е преточена преку 67 мандати на пратеници. Ние денеска со господинот Ахмети требаше да имаме прв начелен состанок после добивање на мандат. И за жал не успеавме да разговараме на таа тема, заради тоа што веќе бевме информирани за намерата на Ѓорѓе Иванов. Намерата беше да ги ставиме првите контури на работни групи, кои што ќе разговарат за сето она што е пишан материјал, програма на владата, па дури да отвориме и расправа за ресори, можеби кадровски решенија или слично. Важно беше да бидат утврдени сите наши позиции, нивни позиции, стојалишта во делот на наша платформа. Имаме многу значајна и убава платформа која што произлегува од животот за Македонија. Дадовме свои коментари под нивни платформи, разговаравме за употребата на јазиците во Република Македонија, но сето тоа е принципи и начела зад кои што стоиме.